Одземам времето на предавачот кој сите вие со интерес го очекувате, само две работи сакам да кажам. На големиот прокимен на вечерата, кој сега го пеевме и слушавте, се прави преоблекување. Ако е тука епископот, се преоблекува прво епископот, а потоа сѐ во олтарот со темна боја. И епископот, како што гледате, од свечена мандија треба да се облече во мандија со потажна боја и сето она што го има како додатни реквизити, исто така се пременува. Енколпијата или стапчето кое го носи, патерицата. Е, тоа е важно токму за оваа недела, вечерна во недела, која се вика умилителна. Нешто малку зборувавме минатата недела, нешто малку ќе додадеме оваа недела, меѓутоа важно е што сите вас ве заинтригира. Полна е црквата секако, а мојата радост неизмерна и голема, затоа што дојдовте да ги следите овие катехетски поуки во времето на Светата Четириесетница. Сите тие, знаете, се забележани на нашиот YouTube канал, кој очигледно дека е следен, особено во последно време. Меѓутоа, ете, уште еднаш ќе споменам дека сите надградби катехетски ќе бидат секогаш ставани на тој YouTube канал, каде што ќе можете на мира да ги погледнете и да се поучиме сите од учесниците во различните предавања или различните беседи кои ни се случуваат во оваа Света Четириесетница. Господ на сите вас нека ви го отвори умот, да ги разбираме овие катехетски поуки и не само да ги разбираме, туку и да ги извршуваме. Зашто во црквата е многу важно не само да се разберат работите. Многу луѓе може да ги разбират, ама не ги извршуваат. Затоа е потребно да се потрудиме и да побараме помош од Бога да ги извршуваме истите. Милоста Божја нека биде со сите вас, нека ве чува, нека ве пази во сите дни на вашиот живот. Нині отпущаєше раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму свіром. Яко видеста очи мои спасение Твое, иже еси уготовал пред лицем всех людей, свет откровение ясно, славу людей Твоих Израиля. Святый.